Почитувани љубители на спортот, верувам дека YouTube каналот на Тетовски спорт и оваа година ќе следи голем број на спортски настани, ќе пренесува голем број на екипи од Тетово. Но денеска сме да најавиме еден убав настан што ќе биде на 12 август во 18 часот во село Јагуновце. Посебно за љубителите на спортот, односно на фудбалот, ќе се потсетат некои поранешни времиња на фудбалскиот клуб, во тоа време бренд фудбалски клуб Југохром. По тој повод заедно денеска со мене овде се Мирослав Јовановски, капитенот на тогашна младинската екипа на Југохром, и Владо Тодоровски, кој го заменува на капитенското место после неколку години. Тие дошле на идеја да направат еден ревијален натпревар, да се потсетат на тие први генерации на младинци на фудбалскиот клуб Југохром. Па еве, најпрвин со капитенот Мирослав Јовановски ќе го запрашам од каде идејата да организирате една ваква утакмица, еден ваков натпревар, како се роди, што ве поттикна на тоа? Па идејата дојде спонтано, неврзано дружење со Владо. Барем на момент сакаме да го вратиме живоста на фудбалот у Јагуновце, зашто многу недостасува у тоа место, у тоа време, да се вратиме у времето, да ни биде како барем на дел. И така е, се договоривме да ги соберемо свитина, да направимо една утакмица и да го обновимо барем дружењето. Ако не ништо, барем да се видимо и да се вратимо у времето пред 25 години. Вие сте од првите генерации на младинци на фудбалскиот клуб на Југохром. Зборуваме за генерации 80-тите, 81-ва, втора. Втора до 86-та, седма и натаму, да. Владо, и ти си дел од таа генерација на фудбалскиот клуб на Југохром. Тебе би те запрашал до каде е организацијата на овој натпревар, дали теренот е спремен, дали вие можеби одржавте некој тренинг таму, како се спремате организациски? По организацијата тече во најдобар ред, сѐ е спремно, само се чека да дојде 12.8. Теренот е како најдобрите денови, тревнат, зелен. Воедно да го поздравиме човекот кој што се грижи за тој терен, Александар Паришев. А колку сме спремни како играчи, тоа ќе докажеме на самиот ден на утакмицата. Воедно сакам да ги поканам и сите љубители на спортот, на фудбалот, да дојдат на 12.8 во 18 часот, чисто како дружба, забава и барем на еден ден да се осетиме она што на времето ние живеевме за фудбалот, за спортот, да го осетиме тој спортски дух барем на еден ден. Така да покана до сите љубители, целиот крај, да дојдат да присуствуваат на таа забава. Ќе се одигра еден ривален натпревар, како што кажавме. Така да ќе видиме резултат како ќе биде после тоа. После натпреварот следува една добра забава во едно од локалните кафанчиња тука, да го продолжиме она дружење, како што кажа Мирослав, кое што сме го имале пред 25 години, да го продолжиме и понатака во животот. Верувам дека резултатот ќе биде во втор план на тој натпревар, дружењето ќе биде во прв план. Тука морам да кажам, ја ви ми кажавте вие пред да снимиме оваа најава, дека тренер на таа младинска генерација, тие генерации, е мојот колега Љупчо Перински, кој што ќе биде присутен тогаш. Денеска од оправдани причини не е тука со нас во оваа најава, но ќе биде присутен. Јас се надевам дека во што поголем број ќе дојдат љубители таму на фудбалот. 12 август, 16 часот, почнува англиската Премиер лига, почнува шпанската Ла Лига, но верувам дека љубителите на фудбалот ќе одвојат време да се потсетат на некои убави времиња на фудбалскиот клуб Југохром, заедно со Тетекс и Љуботен, тоа беше еден од големите брендови од овој крај, и да имаат убава можност да се потсетат на тие убави денови со еден солиден фудбал, да речем, но пред се добро дружење, да се врати некоја, можеби и надеж и за нови школи таму да се отворат. Мислам дека почна да функционира се и нова школа, да продолжат младите да се занимаваат со фудбал, со спорт. Да. Пред се со тоа. Јас тука би го завршил разговорот, ако немате нешто дополнително да додадете. Ништо, нека. Значи, покана уште еднаш. Покана да дојдат свите, да една забава, пред све е забава, па после натпреварувачкиот дел. А ќе има и тоа. Мирослав и Владо ветуваат добра забава, добар натпревар и Уште еднаш ги покануваме сите љубители пред се на фудбалот, не само од село Јагуновце, и од општина Јагуновце, и од Тетовскиот крај и цел, да дојдат на овој натпревар, да се дружиме и да се потсетиме на некои убави фудбалски времиња. До тогаш, поздрав до сите. Фала и на вас.